Ne-a pe urșume, ha? Cardoș. Ce-o spunești, bă? Efendi. Zici cu ce ți-o dgovora? Cu ce mi prevediști de prilep schidă te razmeri și eu sve, va. Hei, va, mișoare te razmeri. Ole, te plașuam. Kako si, șo preș, koi si? Ja koi su? A. Rampe. Kako ne ti je srambe? Šuba Vilajetov, širok, otvoren, odma rampa si klao majkat. Ha? Какво рампа, море? А ви каш рамп. Абре, ти ми... Абре, рампо, море, глупта, рампе, яцу. Рампе! Абе, слушай, рампо, да правим една трампа, дай раката. Слушай, веда, кой си е ти? Мусо. О, мусо! Мусо. Мусо со февчето кусо. Да се да... Мусо ке се джията. Арамията. Мусо бизнисмен. А, може, така, може, така се вели се. Име, мусо, шо си дошол овде, кај мене, шо сакаш? Па, дојдов да го купам ова калево. Шо да купиш, море? Калево, бе, калево да го купам, калево. Сакаш да го купиш, маркукуле? Па, оти. Знаеш која ќе го купиш? Кога? Кој си го видат Тило. И Тило ќе ти го купам. Абре, шо ќе речи Марко на тоа, море? И Марко ќе го купам, бе. И одгора ќе платам. Абре, ти не си сусиот памет, знаеш, ако не чуи Марко, шо ќе направи од нас? Шо ќе направи? Мелено месо, со боздогано ќе направи, го обравме, бостано, море. Ей, сива, сива, гулабице, каде си се осивила, таму горе, на небето, шо ми преше, дедо господ, ми миеше златни чаши, од бизнисмени, некој наши, канани, канани, за рампета банани, а за Марко, вино, да му биде вино. Кај си ме, Марче, пак се натрескал, како мајка Евросива е. Марче, шо правиш, море? Шо правам? Аре си? Супер, супер. Дај ти е, море, шарецо, шо не го донесе овде. Војно? Ха? Го шитнав. Шо вели? Го шитнав. Шо си направил, си го продал, шаре? Го продав, коњо, шо? Много... И зошо, бе? Много после да пие, труп се праеше секој вечер. А, мам, бе... Порано делев, бе, по повојда сам. Марче, овој некрстениот... Сака да го купи маркукуле. Ја. Аха, така. Кој си бе ти? Арно му рече. Мусо! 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 Ние сме крале. А, така. Вие сте крале? Да, бе, ние сме крале. Ако вие сте крале, брат, ние сме сушеле сега. Што сме? Што топнам со поздогава, бе? Колека, бе, колека. Кажи ме, море, кажи ме, рапе, овој Шлак Латјов, шо сака, бе? Сака да го приватизира маркукуле, донел три камиони, дело роби од Украина. Диско клуб. Че праи ноќен клуб. Диско, ноќен. Види, рапе, кажи му, късно е че до резето падна. А, така. Кажи му, доцна иди. О, вели. Вели... Доцна идиш! Чекај бе, полека, еве, ја плаќам и натлаќам. Дам во готово суа пара злато, ајде бира ја го шо ти е драго, бе. Ма топнам со Богдаме, бе! Абе, доцна идиш, бе, море! Мусо, ти знаеш оти, оти нашите ке седжи. Одавна ги приватизира сите капитални објекти во Македонија. Ета, па, маме! Азаре! Пуме ја зог, бе! И кај ме плюна баш по носето? Шо, бе, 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 не плюка, бе, не плюка, бе. Види се, а сега ти можеш да си се шеташ, да се расшетуваш, да гледаш, да ушиваш и попад да си пишиш, да пишиш патеписи, како оној твојо, оној, Евлија Леблебија. Челебија, бе, челебија. А сега се една буква ке те карам. Чека, шо вели, бе, шо вели? Шо вели? Преведи му, бе, преведи му. Шо вели Марко? Вели Марко? Да му го јаиш на шарко.